Gare fort është duke u zhvilluar në qytetin e Shkupit, mes kandidatit social-demokrat Petre Shilegov dhe kandidates Danela Arsovska, që kanë mbështetjen e opozitës. Çdo ditë shpalosin nga një projekt që e premtojnë për kryeqytetin, ndërsa nuk lënë anësh as akuzat ndaj njëri tjetrit. Arsovska sot premtoi realizimin e disa projekteve kulturore dhe kthimin e shkëlqimit të qarshisë së Shkupit. Со што ќе им помогнеме на сите млади артисти со поддршка на нови и на алтернативни настани со цел развој на домашната уметничка сцена. Ќе инвестираме во нов мултифункционален културен центар со кино и театар во општина Аеродром. Ќе го вратиме сјајот на старата скопска чаршија, која е симбол на соживотот и симбол на Скопје. Petre Shilegov, kandidati LSDM-s që mbështetet edhe nga partitë tjera të pushtetit, sot shpalosi projektin për deponin Drisla, për të cilën tha se ka punuar në mandatin e kaluar për ta shëndruar në deponi moderne dhe të mirëfillt. Предпријатие кое се развива и кое што во следниот мандат ќе прерасне во модерен центар за третирање на отпад по светски стандарди, со што ќе го решиме проблемот и на дивите депонии во нашиот град. На изборите во недела бираме дали сакаме овој развој и заштита на здравјето на граѓаните да продолжи или сакаме Дрисла да ја вратиме назад на управување на истите оние кои што ја продадоа за криминални цели и свесно го труја градот, граѓаните и го загрозуваа нашето заедничко здравје. Се дијелен, ме 31 тетор, чудетаре до тому те згедин мес Шилеговит дар Арсовскас, прокрујетарин е 4 витеве та артшме те Шкупит.